Родителите и наставниците од Основното училиште „Славчо Стојменски“ со заедничка фантазија вчера креираа и рачно изработија неколку сликовници, кои како такви ќе треба да им се презентираат на учениците, а со тоа да го поттикнат читањето кај децата кои, растејќи покрај компјутерите, ја заборавија сржта во градењето на интелектуалниот развој. Сме, значи, во Основното училиште во Виница и многу не радува што имаме голем одзив и присуство на родители кои што се заинтересирани, значи, за сите проектни активности кои што е вклучено ова училиште во проектот, значи, „Со читање до лидерство“. Конкретно, вие присуствувате на работилница правење на сликовници. Значи, главна цел на оваа активност е малку да размислат, значи, родителите околу изборот на книгите, она што им го купуваат, значи, да ги поттикнеме да размислат колку е важно читањето на децата од најмала возраст. Значи, колку порано се почне со читање на децата, тоа подобро, значи, влијае врз нивниот интелектуален развој, се разбира, врз развојот на мозокот, но она што сакам да им кажем е дека секогаш скапите книги не мора да значи, некогаш можеме тоа да го направиме и ние самите. И многу посебно се драгоцени за децата книгите кои што ќе ги изработат заедно со нивните родители, заедно со нивните наставници или во училницата со нивните другарчиња. Паралелно со оваа работилница, наставниот кадар имаше можност да се запознае и со новата дигитална алатка со тространа стимулација, која помага побрзо да се развијат вештините за учење. Станува збор за така наречени аудио сликовници, кои се достапни на интернет и кои може да се користат кај децата во оделенска настава. Проектот има изработено 15 сликовници кои што се достапни како електронски сликовници, како PDF документи, како аудио книги и врз основа на кои се изработени дигитални активности за учење, кои што треба да им помогнат на децата да извежбаат комбинирање на букви во зборови и комбинирање на слогови за да се добие одреден збор. Аудио сликовниците може да се користат од сите деца кои што пројавуваат интерес за нив, меѓутоа тематски ми се чини дека се најсоодветни за деца на возраст помеѓу 5 и 8 години, односно некаде од прво до трето, евентуално четврто оделение. Таргетираат проблематики кои што се интересни за децата и освен она што им е примарна цел, а тоа е да развијат вештини за читање и препознавање на зборови, исто така имаат и за цел да едуцираат со тоа што обработуваат социјални теми од типот на помагање на роднините, однесување во град, однесување на улица, развивање на чувство за сопственост, делење со другарите. Основното училиште „Славчо Стојменски“ е едно од 60-те училишта кое е вклучено во трета фаза од проектот „Со читање до лидерство“, чија крајна цел е подобрување на јазичните и математичките вештини кај учениците од почетните оделенија, зајакнување на педагошките вештини на наставниците и подигање на свеста кај целата заедница за важноста од јазична и математичка.